Само кратко ќе кажам за колегата Груби дека сам се демантира. Ние на оваа тема сме разговарале 2008 година и 2011 година. И тоа со гласање на многу широко мнозинство, вклучително и СДСМ. Законот кој што беше закон за употреба на јазикот, што го говорат припадници што се повеќе од 20%. Ниту 2008, ниту 2011 година тие закони или предлог закони немале знаменце на Европска Унија. Ако требало да имаат, имале и тогаш. И вие сте учеле правен факултет, сега имате запишано и докторат на правен факултет. Тоа е сѐ во ред. Поразговарајте, ќе видите дека извор на право на Европската Унија не може да биде национална програма на земја кандидат за членство во ЕУ. Извор на право на Европска Унија може да биде акт на Европски парламент, акт на Европска комисија или акт на Европски совет. Тоа е изворот на правото. Не може сега, утре ќе и текне на оваа влада или на друга или на трета влада, на некоја друга тема, тема за бракови, за финансиски зони, за здравство, за не знам што друго, контраверзно прашање, национално или меѓуетничко, се стави европско знаменце затоа што ќе го пише во НПА. И еве го спомнавте и со договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Па ни на тој договор немаше такво знаменце. Благодарам.